A svega, dragi prijatelji, ono što vas čekate, Selamela. Osim to što ste jedinstveni naši, nije i neobično recenje. Ova emisija je posvetena na svi nas. I zato ja u ovoj moment ne možem da smislam ništo drugo, ništo poubavo, ništo popozitivno, tuk ušte jednaž da vi odsvirime. Oni je našite. 1, 2, 3. Jedina, malena, volim te, sakam te. Kako na dopolnuvanje na poezijata na Bora Čorba i najava kako sekjavanje na najgolimijot džentlmen vo rock'n'roll istorijata vo Jugoslavija neodamna počinati od Vlada Divljan. Jedina? Možemo da prodlžimo ponatak. Привіт на руски или здраво на македонски, велиме за нашиот следен гостин, рускиот бизнесмен, собственикот на фудбалскиот клуб, ракометниот клуб и женскиот ракометен клуб Вардар, Сергеј Самсоненко во недела попладне. Јас ќе се обидам руски малку да кажам. Привет, Сергеј, как дела? Дали е точно тоа? Привет, да. Как дела? Как дела, како си? Така, добро, како сте вие денеска? Ние сме одлично. Како сте ви? Нема потреба да парсираме, така? Добро, те најавивме. Ќе зборуваме усвари за многу работи, како на приватен, така и на професионален план, но јас за почеток би сакала да те прашам, дали себе се доживуваш како волшебник во Вардар, со оглед на тоа дека донесе на вистина многу звучни имиња во редовите на клубот? Добро, тоа некоја необходност, затоа што ако сакаме да правиме резултат, мора да и да донесеме играчи кои со кои можеме да одиме на највисоки резултати. А нашата цел у секој клуб да бараме највисоки резултати и со тоа пробаме да стигнеме тоа и работаме на тоа. Добро. И супер. Успешно, така. 47 погодоци завчера постигнаа ракометарките на Вардар, можеби рекорд во Лигата на шампионите, а вчера Вардар убедлива победа против еден од фаворитите, не само за освојување на сеха Лигата, туку и на Лигата на шампионите. Веспрем. Да, меѓу нашиот клуб и Веспрем, во моментот, ова е, јас ќе бидам субјективен, ако ќе кажам дека наш клуб најдобар. Во секој случај, и другите страни мислат дека и Вардар, и Веспрем, едни од најдобри клубови во моментот во Европа. И секој натревар со Веспрем за нас предизвик како и за нив. И тоа беше утакмица, не носила спортски резултат затоа што ова е последнија кола во сеха лига и Веспрем без разлика на резултат прв, ние сме втори, ама мислам и за нив, за нас сигурна, не е безразлична. Како би завршил меч и вчера ние покажавме дека имаме добра екипа и дека можеме со секој да се бореме и тоа во принцип сите тоа знаат. Машката екипа иде стално во нагорната линија. Јас мислам дека следната сезона ќе бидеме уште појаки и посилни. Може да се надеваме, така? Да, да кажам, по-комплектни. По-компактни. По-компактни, добро. Ајде малко да те вратиме 7 години на назад. Дојде во Македонија пред 7 години, така? Пред 8. Пред 8? 2006 година. На покана на еден твој пријател. Е, сега кажи ми, што почувствува кога за прв пат стапна на ова тло? Па, ние... Што ништо, е она? Не се разбрав ништо. Затоа што стигнавме касно вечер, беше многу тмурно и ништо не се разбрав во тој момент. Се зачуди многу, многу лошо време беше и така други ден од сабајле кога станав, осетив многу добро затоа што се појави сонце. Ќе го продолжиме разговорот, само да му дадеме предност на нашиот гледач кој што во овој момент не контактира. Добар ден. Добар ден за Владимир. Владимир, како си ти денес? Па, одлично се оставам. Одлично? Да. Така, имаш ли некоје прашање за нашиот гостин, Сергеј Самсоненко? Да, имам едно прашање. Дали ќе ја донесат титулата во Скопје? Кога ќе ја донесат титулата во Скопје? Да. Многу наскоро. Кога ќе ја донесете титулата во Скопје? Каква титула? Во кој спорт? Лига на шампиони фудбал. Најјаката титула во Европа. Во кој спорт? Во кој спорт?
Во ракомет. Во ракомет. Во ракомет. Машка, Машка, селекција. Тешко, ја сакам оваа сезона, али за три години сигурно ќе донесеме. Па ако не биде ова, другата сигурно ќе биде, според мене. Ти мислиш за две години, добро. Да се надеваме, како и да ќе биде титулата донесена, ама не се знае само која година, дали за две или за три години. Абсолютно, битно е се работи на случаја, така? Да, точно. Ајде, каде застанавме? Застанавме во моментот кога дојде во Скопје. Што е оно што те освие со тој натера да останеш во нашата земја и во нашиот град? Много добро се почувствував тука и за пет дена одлучив дека може тука да живееме и после месец дена и со цела фамилија дојдовме тука и веќе 8 години сме тука со мале паузи. Ага. Ама задне време многу време тука сме. Највише поради спортски обврски, поради Вардар. Секогаш носите толку брзи одлуки? Пет дена ви требаше да го смените местото на живење од Русија во Македонија. Но брзи одлуки. Уште помалку ви требаше да го купите женскиот клуб на Вардар, па мажите на Вардар, па фудбалскиот клуб Вардар. Женски клуб, искрено да кажам, дошол случајно. Не беше некаква одлука или тако случајно. А машкиот клуб, то се осетив некоја одговорност за Вардар, за тоа што беше во тешка ситуација клубот во тој момент и направивме неколку разговори, уствари еден разговор со Михајло Михајловски и брзо донес одлука. Велите, некои луѓе од Металург ме испровоцираа да го направам многу посилен Вардар. Не баш така. Ја искрено сакам да Металург да застане пак на тврсте нози и посакувам искрено на нив за тоа што и Металург и Пелистер и ако се појави уште неки клуб, тоа е само добро за спорт, за тоа што конкуренција секогаш само позитивни моменти носи. Малце тако не е добри зборови слушнав од страна на Металург за лично за мене и али тоа не е тоа што ова ме испровоцира, мене провоцира само мислење за успех. Тоа ме највише провоцира за тоа што ја сакам женски и машки клуб да дојде до врв и да освои титула обовезно, али најважно да имаме континуитет, што значи континуитет, пример Уракумет. То би било секоја година да бидеме на врв и да влегуваме во Final Four. Секогаш сте вака смирен во носењето на некоја одлука кога треба да решите некој проблем, затоа што вака ми делувате доста смирено. Задни 10-15 години, да. А каков, каков сте била како мале човек, односно какво детство имавте? Во кој град живеевте во Русија? Ростов на Дон. Добро. То југ, или до километри доле на југ од Москва, и 500 километри од Сочи. И што е она што ве поврзува со детството? Какви спомени имате од тоа време? Убаво време. Беше многу, игравме во двор. Така? Со другари игравме, имавме многу добро друштво, имавме, може среќа, тоа не знам, имавме стварно доста се дружевме цело време во двор. Родители наши не може да нас викнат дома, трче со кајш по нас, само да влеземе дома, а ние сме само на двор. Так. Ја фактически на улица израснав. Зборувам за малечко, со сосема. Само во игрице различни. Спорт многу, исто спортувам од мал. Различни спортови од мал и футбол и... Го сакат и тенисот? Тенис во 30 годин почнав. Посебно место има тенис. Посебно место во срцето тенисот, така.
Како и на вас, така и на вашата ќерка. Ќе позборуваме малку и за тоа. Сега можеме да ги видиме инсертите кои што ги подготвивме за овој дел од разговорот. Да го погледнаме Самсоненко како тренер во Вардар. Ми се чини дека тоа е првиот инсерт. Моментите кога не бевте многу смирен на клупата на Вардар, кога го водевте тимот заедно со Андон Бошковски, еве ги моментите кога Сергеј Самсоненко заедно со Андон Бошковски беше тренер на Вардар. Како се чувствувавте на клупата, кога баравте тајм-аут, кога им делевте совети на ракометарите, сите знаеа дека Самсоненко не е тренер, туку посакал да биде тренер во тие 2-3 месеци? Јас не посакав да бидам тренер. Поминав многу прекрасна и многу одлично. За мене тоа беше многу добро. Во смисел како се чувствував. Али не посакував то бев пренудена, затоа што така дошла, знаете, има тренери. Ја не би сакал да коментирам тренер со кој прекиневме соработка. Секогаш тешка одлука да прекинеш, але мора да прекинеш. А што им зборевте на тајм-аутите на ракометарите? Ја не класичен тренер и обично ние се спремавме пред утакмица. Ја не знам, можеме да ви и да ви откриеме играчите и они може тоа да потврдат. Они, јас сум све пишувал на која минута кој треба да влезе на цел надпревар. И ја пример имам пријател талант Душебаев и зборував му дека јас на играче све кажувам пред утакмица и он ми критикувал дека така не треба. Зошто така не треба? Па он мисли дека не треба играчи да знаат кој кога ќе влезе, а ја не се сложувам со него. Ја имам своја визија тука и мислам дека многу успешно поминавме за тоа што ние фактически изгубивме на гости во Барселона. Ја имавме малце притисок од судење таму, али нема вези. Ние државме до 47 минута тука и водевме еден разлика и на крај изгубивме 7 разлика, али 7 разлика изгубивме само во тој момент кога за 6 минут добили 4 исклучувања поред. И во тој момент стала разлика 7 и тогаш изгубивме и ние игравме многу добра утакмица со Металург, затоа што се боревме у тој момент многу. Прва утакмица добивме и прва половреме и второ половреме. У втората утакмица изгубивме, прва половреме добивме и второ половреме изгубивме и изгубивме таа утакмица. И сега со спортски речник јас ќе кажам дека време е за тајм-аут. Пред да продолжиме со второто половреме, одиме на реклами, се враќаме после во студиото. Бидете со нас, го продолжуваме разговорот со Сергеј Самсоненко.